треба да се свати дека судската власт е една од најбитните. Без нејзе овие други две власти, со законодавната и извршната, носат ова. Ова состојба е состојба во која судска власт, така речи, ја немаме, бидејќи не можеме да се ослониме на судови кои се безбедни, прифатени да ги штитат нашите права. Секогаш се соочуваме со проблеми кои пред малку зборуваме. Затоа е потребно да се воведат и други мерки, да се блокира влијанието на извршната власт. Реформите се тешки, но мора да се има и луѓе и одлучност во носењето на актите кои се потребни да се бар правно заобличи еден систем кој ќе спречи. Кај нас е 26 години најголем проблем политичкото влијание, односно политичката зависност на судството од извршната власт.